При денешната посета на турската инвестиција Левидиагро, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николавски ја соопшти новата мерка од програмата за рурален развој со која им се помага на откупувачите и преработувачи на бел ориз за зголемување на извозот и намалување на трошоците за амбалажа. Програмата за рурален развој усвоивме, односно усвоена уште една мерка, тоа е мерка со која што ги помагаме откупувачите и преработувачите на бел ориз при трошоците за амбалажа за пакување на бел ориз кој треба да биде наменет за извоз. Поддршката од оваа мерка изнесува 2,5 денари по пакување во најлонска амбалажа до 500 грама, потоа 5 денари по пакување во најлонска амбалажа до 1 килограм и 10 денари по пакување во хартиена амбалажа до 1 килограм бел ориз. Со оваа мерка, која ставаме на располагање на откупувачите и преработувачите на бел ориз, директно го помагаме и откупот, и извозот, но и отварањето на нови пазари, каде ќе биде пласиран и продаван нашиот македонски ориз. Мерката е подготвена заедно во соработка со земјоделците, откупувачите и преработувачите, како одговорно министерство кое секогаш ги слуша потребите на земјоделците и земјоделските стопанства. Министерот Николавски истакна дека се уверил од почетокот на годината без никакви проблеми се одвива откупот на арпата и оризот, при тоа нагласувајќи дека е постигната досега највисока откупна цена на оризовата арпа од 36 денари за килограм. Ја имаме досега и највисоката откупна цена на оризовата арпа, која што се движи од 30 до 36 денари. Од менеджментот на компанијата овде ме информираа дека го откупуваат оризот по 35 или 36 денари, зависно од квалитетот на арпата и рандеманот при луштењето, што значи ја имаме покрај тутунот, покрај грозјето, покрај пченицата и јачмонот, кој што во изминатата 2022 година постигна рекордни историски цени во делот на откупот, ги продолжуваме политиките и мерките со поддршка на сите да постигнуваме и достоинствени цени кои што земјоделците ги бараат, земјоделците и оризопроизводителите имаат право на достоинствени цени, да им се цени трудот, да се плати трудот на земјоделците, но и со нашите мерки и политики кои што ги преземаме, исто така и да обезбедиме зголемување на откупната цена, но и зголемување на извозот преку сите овие поддршки. Дополнително покрај редовните субвенции оризопроизводителите ги подражуваме и со мерки за набавка на нова механизација како специализирани комбајни или сушари за ориз за да го олеснат и модернизираат своето производство. Преку програмата за рурален развој на оризопроизводителите им се нуди нова мерка за подражка на бизнис плановите во земјоделството. Мерка со која ќе можат преку отворен јавен повик во текот на целата година да аплицираат тогаш кога тие ќе бидат подготвени за грант до 10.000 евра за набавка на нова опрема и механизација со која ќе го модернизираат собственото производство.